Додека еден робот е зафатен со правење помфрит, друг прави хамбургери. Во западниот дел има фрижидер во кој има парчиња месо. Така свежо ја мели секоја плескавица и ја формира по нарачка. Во Пасадена се отвора првиот целосно автоматизиран ресторан во светот. Роботите кои можат да запомнат лица ќе примаат нарачки од клиенти и да наплаќаат за нарачките. Собствениците велат дека тоа е револуционерен напредок во безбедноста, бидејќи лизгањето и изгорениците може речиси да се елиминираат, а отпадот да се намали и во храната и во маслото. Навистина сме фокусирани на просторот на ресторанот. Ако размислите за тоа, тие ја нема најдобрата технологија. Тоа не е исто како технолошката индустрија, туку е област што технологијата ја остава зад себе. Раководството на ресторанот вели дека роботите се совршени работници, без посебни барања и без зголемување на барањата. Но, иако износот на трошоците за одржување се уште не е целосно познат, собствениците не предвидуваат дека тие ќе бидат значително високи. Зборуваме 5 до 6 лица во смена, сведено на една. Што значи тоа? 80% заштеда. Заштедата на пари е главниот двигател зад притисокот за воведување на роботи на работната сила. Во 2023 година, гувернерот на Калифорнија Гевин Ньюсом ја зголеми минималната плата за работниците во рестораните за брза храна на $20 на час. Плата што не треба да им се плаќа на роботите. Еден аргумент од страна на работодавците кои беа против предлогот да се исплати минималната плата за работниците во брзата храна беше дека тоа ќе им го поскапи работењето и дека ќе бара начини да ги намалат трошоците. Гаспар Ривера Салгадо е во Институтот за истражување на трудот и вработувањето при Универзитетот Калифорнија од Лос Анджелес. Ривера Салгадо вели дека зголемувањето на минималната плата било обет работниците да се вклучат во бизнисот со брза храна. Ломелино признава дека роботите се начин да се избегне плаќањето на таа повисока плата, но вели дека тие вршат работи што многу од луѓето не ги сакаат. Вистината е дека дури и да платиме $20 на час во Пасадена, тешко ќе најдам доволно персонал за да работи овде во овој ресторан. Додека клиентите може би уживаат во новитетот да ги обслужува робот, Салгадо вели дека има проблеми со технологијата и уште поважно дека луѓето сакаат да разговараат со луѓе. Понекогаш вработените се жала дека мора да ги надгледуваат овие автоматизирани машини, бидејќи тие имаат тенденција многу да откажуваат. И луѓето на крајот сакаат да разговараат со човечки суштества, бидејќи тие знаат дека може да обработат посложени барања. Роботите веќе играат огромни улоги во производствената индустрија и неизбежно роботиката со текот на времето ќе се инфилтрира во се повеќе и повеќе индустрии. Но останува да видиме дали светот е подготвен да го пречека робот и роботски готвач.